Мај Крис работи на култната серија од почет окотна на изиното емитување. Крис вели дека препознатливата жолта боја на ликовите дошла со сема спонтано. Бојата за оригиналните ликови на Мет Гронинг ја нашол поранешниот аниматор на шоуто, а Рис објаснува дека тоа го направил поради бизарните фризури на децата. Барт, Лиса и Меги воопшто немаат коса, односно немаат линија, што ја одвојува косата од лицето. Затоа аниматорите ја избраа жолтата боја како најслична и до боја на коса и до боја на кожа, вели Рис во книгата. Хомер и Мардж ги добиле имињата по вистински луѓе, авторот на шеријата Мет Гронинг ги употребил имињата на неговите родители како инспирација за ТВ, двојката. Лиса и Меги ги добиле имињата по неговите сестри, а името на Барт е анаграм од зборот брат, разгалено детиште. Во близине на Лас Вегас постои куќа која е неверојатно слична со она на семејството на Симпсонови, па така денес таа се користи како туристичка атракција.